Дневник на телеканал Ајден и ве што ќе гледате во него. Мандатот на градоначалниците и на советниците во локалните самоуправи истекува денеска. Парламентарните партии кои денеска беа на координација кај председателот на собранието Талат Џафери се договориле одржувањето на локалните избори да биде предвидено за првата половина во октомври. 100 милиони денари или 11,58% се реализирани од проектираниот буџет на Општина Гевгелија. Првиот дипломиран оджачар во Македонија е жена. Екипата на телеканал Ајден ја имаше можноста да разговара. Започнуваме. Мандатот на градоначалниците и на советниците во локалните самоуправи истекува денеска. Поради тоа, председателот на Собранието на Република Македонија Талат Џафери за денеска закажа состанок на представниците на пратеничките групи. Мандатот на градоначалниците и на советниците во локалните самоуправи истекува денеска. Поради тоа, председателот на Собранието на Република Македонија Талат Џафери за денеска закажа состанок на представниците на пратеничките групи кои треба да се договорат за законски измени за евентуално продолжување на нивниот мандат и за распишување на локалните избори. Заедницата на единиците на локалната самоуправа ЗЕЛС во петокот побара парламентот најдоцна до денеска да одржи седница и да донесе решение за мандатите на градоначалниците и советниците, бидејќи, како што посочија оттаму, тогаш завршува првата половина на мај, кога со закон престануваат да важат мандатите на градоначалниците и на советниците. ВМРО-ДПМНЕ нема да учествува на најавената координација во собранието, информираат од партијата. Талат Џафери не е избран за председател на собранието на Република Македонија. Во законска процедура и пратеничка група на ВМРО-ДПМНЕ не гледа причина зошто би одговарала на покана која пратеникот Талат Џафери ја испраќа во својство на председател. Со обидот да го изберат Талат Џафери за председател, СДС ги погази и уставот, и законите, и деловникот за работа на собранието, соопшти ВМРО-ДПМНЕ. А пак СДСМ во реакција на денешното соопштение на ВМРО-ДПМНЕ наведува дека ќе има и нова влада и локални избори и оти нема да дозволат парализирање на државата. Според СДСМ, на потек е Ѓорѓи Иванов кој, како што стои во соопштението, мора да се огради од деструктивните политики на Никола Груевски и да го додели мандатот за состав на новата влада што ќе отвори пат и за локалните избори. Ова е врвен државен и граѓански интерес и сите имаат обврска да се водат од него, се вели во реакцијата. Да беше досега формирана новата влада, наведува СДСМ, немаше да има потреба од одложување на локалните избори. Доколку не се најде соодветно решение, посочија од ЗЕЛС, на граѓаните ќе им бидат ускратени сите услуги што ги добиваат од локалната самоуправа. Нема да можат да се исплаќаат плати во институциите под нејзина надлежност, како градинки и училишта, и ќе се спречи реализацијата на инфраструктурните проекти, нема да може да функционира јавниот превоз. Локалните избори требаше да се одржат во првата половина на мај, но поради тоа што не беше избран председател на собранието, истекоа сите рокови за нивно распишување во предвидениот термин. А парламентарните партии кои денеска беа на координација кај председателот на собранието Талат Џафери се договориле дека исклучителен приоритет за Република Македонија е постигнување договор за донесување предлог закон за изменување и дополнување на изборниот законик, со кој одржувањето на локалните избори ќе биде предвидено за првата половина во октомври, а мандатот на сегашните градоначалници и советници ќе биде продолжен до изборот на новите членови на советите и градоначалниците, соопшти кабинетот на Џафери. На координацијата присуствуваа представници на СДСМ и коалицијата ДУИ, БЕСА, Алијанса за албанците и ДПА, а ВМРО-ДПМНЕ, како што и предходно најави, немаше представник на состанокот. Мнозинството граѓани на Македонија ќе гласаат на локалните избори, а најголема подршка би добила ВМРО-ДПМНЕ, а по неа СДСМ, ДУИ и БЕСА покажуваат резултатите од анкетата на Меѓународниот републикански институт.
Мнозинството граѓани на Македонија ќе гласаат на локалните избори, а неголема поддршка би добила ВМРО-ДПМНЕ, а по неја СДСМ, ДУИ и БЕСА. Покажуваат резултатите од анкетата на Меѓународниот републикански институт ИРИ, спроведена преку интервјуа лице во лице врз репрезентативен примерок од 1108 граѓани во периодот од 4 до 12 март годинава. На прашањето колку сте расположени да гласате на престојните локални избори, 61% од испитаниците рекле дека се многу расположени, 21% се расположени, а 5% нерасположени за гласање. Од испитаниците 28% би гласале за ВМРО-ДПМНЕ на локалните избори, 16% за СДСМ, други би го поддржале 8%, БЕСА 7, Алијансата за албанците и ДПА по 2%, ГРОМ и ЛДП по 1%. 44% од испитаниците сметаат дека треба да има предвремени парламентарни избори, 48% дека не треба, а 15% не знаат. Доколку се одржат предвремени парламентарни избори, 59% од испитаниците би биле многу расположени да гласаат, 18% би гласале, а 7% не се расположени да гласаат. Доколку има предвремени парламентарни избори, за ВМРО-ДПМНЕ на предвремените парламентарни избори би гласале 27% од испитаниците, 17% за СДСМ, по 7% за ДУИ и за БЕСА, а по 2% за Алијансата за албанците и ДПА. Стои во анкетата на ИРИС, проведена преку интервјуа лице во лице врз репрезентативен примерок од 1108 граѓани во периодот од 4 до 12 март годинава. На 78-миот ден од почетокот на нашите протестни активности најавувавме дека истите ќе започнат да ја добиваат и правната подршка, односно новата форма која ќе е нашето клучно оружје во периодот кој престои. Јавноста е добро информирана за сите неуставни и незаконски дејствија кои беа преземени од страна на тиранската коалиција при обидот за избор на председател на собрание, извршувајќи акт кој е во целост противен со уставот и законските нормативи. Истакна на денешната пресконференција Богдан Илиевски од Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Утре во Уставниот суд ќе поднесеме иницијатива за оценување на уставноста на изборот на Талат Џафери. Веруваме дека Уставниот суд чесно и професионално ќе заврши својата работа и нема да дозволи преку вакво насилничко и флагрантно некршење, туку дробење на Уставот на Република Македонија, да се спроведува тивка окупација врз нашата држава, рушејќи ги темелите на независноста на Република Македонија. Воедно, свесни за должноста на председателот на Републиката, се до судската потврда за нелегалниот избор на Џафери, во светло на најавените писмени гаранции кои ќе ги бара од мандатарот предложен од тиранската коалиција, да инсистира на најцврста формулација со која ќе се гарантира независноста и унитарноста на Република Македонија. Тоа е нашето барање. Знаеме добро дека мандатарот на тиранската коалиција е човек кому не може да му се верува и воедно затоа е првиот во историјата од кој се бараат вакви пишани гаранции со чие прекршување ќе сноси директна кривична одговорност. Продолжуваме со дневникот. Меморандум за соработка во областите на трудот и социјалната сигурност беше потпишан денеска меѓу Министерството за труд и социјална политика на Република Македонија и Министерството за човечки ресурси и социјална сигурност на Народна Република Кина. Меморандумот беше потпишан во Скопје помеѓу Министерството за труд и социјална политика Ибрахим Ибрахими и заменик министерот на Министерството за човечки ресурси и социјална сигурност на Народна Република Кина, Фу Джингу. Ваквата соработка ќе се одвива пред се преку размена на информации и искуства за тековните состојби во наведените области, размена на посети на министерско ниво, размена на посети од страна на експерти во специализирани области, заедничко организирање на курсеви за обука, семинари и конференции, реализација на заеднички проекти во областите од заеднички интерес, како и други форми на соработка кои што би можеле да бидат договорени помеѓу двете страни, а се со цел долгорочно решавање проблемите и подигнување на квалитетот на живот на граѓаните на Република Македонија и на Република Кина. Министерството за човечки ресурси и социјална сигурност на Кина би сакало да искористи оваа можност за подпишување на меморандумот и да работи заедно со ова министерство за продлабочување на нашата практична соработка. Би сакал само да посакам нашата соработка на полињата на вработување, трудот и социјална сигурност да биде плодна соработка која ќе од корист за народите на двете земји.
Одиме со настаните од југоистокот. По распишаниот референдум во Богданци за 11 јуни, на кој граѓаните ќе одлучуваат дали се за или против отварање на рудник во Казандол, денес градоначалникот на општината Анастасија Олумчева беше во посета на рудникот Бучин во Радовиш. Таму таа се запозна со начинот на функционирање на производството, а заменик директорот на рудникот и укажа дека нема штетно влијание врз средината. Организатори на референдум, целта не е запознавање на граѓаните, по детално запознавање со точни лица. Мене ми е жал што иницијативата беше делумно бойкотирана, што не дојде од посета поканати странки. Меѓу тоа се надевам дека луѓето правилно ќе се информираат од други извори на информација. Јас апелирам да бидат организирани неколку трибини со стручни лица, се социјал информации од тој карактер на граѓаните на нашите граѓанци, за да можат правилно да не се поведат како страви разлазни пригласените на тоа. Информативна посетата беше од корист и се надавам дека резултатите ќе ги разгледаме со представниците од граѓански одруженија, ми се поупатени во целиот процес. Ќе продолжиме да се информираме, да разговараме и со други стручни лица и се надавам дека ќе донесеме позитивни заклучоци. Целта моја како градоначалник на општина Богданци не е да заземам страна некаква во одлучување на референдум, туку да правим информирање на Советот на општина Богданци одлучи и со така и јас дадов поддршка на иницијативата за референдум, бидејќи сметам дека прашањето е важно за сите граѓани на општина Богданци и дека надлежноста е потребна во некој момент да се реагира на населението. Каков резултат да се постигне со одлуката од референдум? Кога зборуваат за цианид, сите луѓе и тие што го кажуваат, мислат на цианидот кој се употребувал во Аушвиц за време на Втората светска војна, кај што се труе луѓето, што е погубно. Значи, многу од луѓето покажуваат елементарно непознавање за тоа што е цианид и се што се кажува цианид, сега стана модерно, вие добро кажавте, модерно да се употребува тој израз, ќе ги отруеме луѓето и така натаму, што нема врска. Се користи натриум цианид кој брзо се разлага и за тоа може би треба да има една дебата, отворена дебата. 11,58% се реализирани од проектираниот буџет на Општина Гевгилија за првиот квартал од годинава, е заклучокот на Советот на Општината на 64-та седница. До поголеми приходи од прикажаните не стигнавме, поради неможноста за распишување на јавна продажба на градежно земиште, исполнување на барањата за дооформување на градежни парцели или окончување на друга урбанистичка постапка, посочи првиот човек на Општината во своето обраќање. Советот на Општина Гевгелија на последната 64-та седница го усвои кварталниот извештај за извршување на буџетот на Општина Гевгелија во периодот од јануари до март 2017 година. Од вкупно проектираниот буџет на Општината за годинава во висина од 862.526 денари, реализирани се околу 100 милиони денари приходи или 11,58%. Кварталниот извештај е изработен по законската процедура по која што треба. За жал, со условите во кои што функционираме како локална самоуправа и воопшто како држава во од почетокот на годината до сега, се уште со скратените можности за функционирање, затоа што поради незавршен изборен процес ниту може да се отуѓува државно земјиште, ниту да се завршат процеси за кои што се предходно направени. Дури, искрено кажано, чудо што ги имаме горе-долу приходите кои што ги имаме реализирани на особен буџет како и минатата година, кога немаше избори во овој период. Кога ќе се ослободат тековите, верувам дека ќе може да се реализират и повеќе приходи и да се реализира поголем дел од програмите. Во истиот временски период реализирани се расходи во износ од 93,8 милиони денари, од кои 64,9 милиони денари били употребени за материјални трошоци, а останатите 29 милиони денари се капитални расходи.
Како што изјави Франко во своето обраќање на расправата, неостварените приходи се поради неможноста за распишување на јавна продажба на градежно земиште, исполнување на барањата за доформување на градежни парцели или окончување на друга урбанистичка постапка. На седницата беше нагласено дека и овие буџетски остварувања се соодветни на фактот дека во првото тромесечје од годината се уште важеше изборниот процес кој значително го забави функционирањето на локалната самоуправа. И општина Валандово може да биде место за живеење на луѓе од различни континенти. Таква е животната приказна и на Синтија Миранда, млада девојка од Перу, која пред 6 месеци дошла во Валандово да живее со својот сопруг македонец. Иако важи за градот каде во последните неколку години младите често се селуваат во потрага по подобар живот и екзистенција, Валандово знае да биде и дом на странски државјани, па дури и од друг континент, како што е далечната Латинска Америка. Во склоп на животните околности, перуанката Синтија Миранда денес е валандовска снаа и веќе 6 месеци се прилагодува на различниот начин на живот и условите во него. Сопругот го запознала на брод каде заедно работеле. Овде е многу поразлично отколку во мојата земја. Малечко место е и можам да кажам дека се уште се прилагодувам. Се трудам да го учам јазикот. Многу е тежок, бидејќи е доста различен од мојот, а збуката е поинаква и не е иста како мојот јазик, но се трудам да го научам. Синтија вели дека на почетокот не знаела дека доста од младите од овој крај често се заминуваат, а потоа и самата го увидела тоа. Тоа ме прави малку тажна, бидејќи земјата е прекрасна. Мислам дека овде може да биде многу подобро. Јас лично доаѓам од помал град и го споредувам со Валандово, и затоа мислам дека Валандово и Македонија имаат доста потенцијал и можат да бидат многу подобри ако луѓето не се заминуваат од земјата. Треба само да работат понапорно тука во земјата. Во Македонија, освен неа, вели Синтија, има и други жители на Перу, во градовите Велес, Битола и Скопје. Одлуката да дојде дури тука, вели, не била лесна, а семејството и недостасува, но сепак додава помалек трошокот таа да отиде таму и да ги види отколку тие да дојдат овде и да ја посетат. А денеска е светскиот ден на семејството, заедница која ги символизира најдлабоките човечки соништа и стравови. Како основна единка на општеството, потребна му е заштита, помош и подршка од сите негови членови. Овој ден е прогласен од страна на Генералното собрание на Обединетите нации. Семејните вредности треба да се негуваат, но современиот и модерен начин на живот доведува до соочување на заедниците со економски, обштествени и интелектуални проблеми. Струмичани велат дека местото на машот и жената во семејството е исто и рамноправно и дека грижата за децата треба да биде подеднаква. Според нив во денешно време се поголем е бројот на разведени, бидејќи младите се нетолерантни. Разбирање, најповеќе, да се разбират двајца. Средината се го направи своето, да младината се смени на цело, нели? Од кој се појави интернето, има повеќе влијание на младината. Треба да има меѓусебна разбирачка меѓу мажот и жена. Помош е и двајцата да се грижат за децата. Здравето! Према дето треба да се истрок малко. Исто треба да биде. Па видите, може е тоа буде карактерот, али карактерот се гради. Дали е машко женско и кој ќе влезе во една заедница, ако има смисла за толеранција, за попуст, за испомош, кој ќе заштити жената ако не мажот? И обрнато. Едно место е и за едни и за другиот, тоа треба да се деле, треба да се надополнуват. Едно рамноправно. Денес во многу земји во светот жените и децата се потиснати од мажите и општествените норми. Сето тоа најчесто доведува до насилство кое го загрозува здравјето на жените и децата и им ги ограничува шансите за образование, кариера и воопшто за напредок. Светскиот ден на семејството е подсетување на семејните вредности и неговото значење е во градење на здрави личности, а со тоа и здраво општество.
како е да се биде жена оџачар во Македонија. Какви се искуствата и како граѓаните ја прифаќаат можноста жена да им чисти оџак. Нашата екипа имаше ексклузивна можност да разговара со првиот дипломиран оџачар во Македонија, кој воедно е жена. Како би реагирале доколку оџакот дојде да ви го исчисти жена? Кој би бил вашиот коментар доколку треба оџачарка да се качи на покривот и да ја утврди состојбата на оџакот? Доколку оваа слика беше вообичаена за соседните земји, каде има по максимум три оџачарки, одноодамна и нашата земја го доби првиот дипломиран оџачар кој е жена. Јасмина Атанасова Симјановска, која по професија е архитект и работи во Средното градежно училиште Здравко Цветковски во Скопје, се одлучила на уште една професија при посетата на училиште во Хрватска. Од досегашното искуство во изградбата на објекти, таа утврдила дека за нашата земја би било одлична можност да има човек кој подетално ќе ја проучи оваа област, која е доста комплексна и која во иднина би била од огромна корист за оџачарските фирми кои моментално се во експанзија. Исто како да се биде и маш оџачар. Значи, добра физичка подготвеност, стручно знаење и добра униформа. Моето образование го стикнав во Хрватска, во Средната индустријска обртничка школа Загреб. И за среќа, ова образование ќе биде веќе достапно и за Македонија. Од 1 септември почнуваме во Средното градежно училиште Здравко Цветковски. Од почеток, значи веќе прва година, оџачари, образување на современи, стручни оџачари. Наставните програми веќе се во фаза на изработка, јас работам на нив, така да се надеваме дека ќе биде доволно атрактивно за децата да се запишуваат и дека она што е сигурно, дека ќе имаат работа. Атанасова досега се соочила со доста интересни ситуации на терен. Многу ми на неи дозволувале да се качи на покрив и да утврди проблем, зашто има разбирање и смета дека е природно да помине одреден временски период за луѓето да се навикнат на таа слика. Таа смета дека физичките предиспозиции не се клучни за професионалноста, туку техниките и доброто познавање на целиот грејен систем, зашто секако треба соодветно образование. И како жена оџачар имам интересни случувања во стил што бара жена на кров, во стил како тоа сте дошла жена, како тоа оџачарка, нели оџачари се тие што треба да бидат. Но луѓето ќе се навикнат. Тоа не е физички тешка работа, која што жена поради физичките предиспозиции не би можела да ги работи. Напротив, спаѓа стручноста на еден оџачар не е во неговата физичка сила, туку во неговите квалификации, во неговите компетенции. Етната средина е еден од основните цели кои што секоја земја ги има, така да и Македонија. Прво и основно е емисијата на отпадните гасови, тоа директно влијае на животната средина, да. Значи, целата таа апаратура која што мора да ја следи и кој што мора да ја познава, мора да ракува со неја, мора да знае да ја одржува, нели, нормално. Оние секојдневни одржувања, основни работи кои што се и да бидат во добра кондиција, во добра форма. Како и во сите области, така и кога станува збор за оџачарството, има современи техники, алати и трендови кои треба да се следат. Атанасова смета дека е од голема корист сите оџачари во Македонија да се усовршуваат, а незиниот совет до сите граѓани е задолжително два пати во годината да ги чистат оџаците, да внимаваат при нивната изградба и да не преземаат самите никакви чекори доколку имаат било каков проблем. Информации од спортот. Со титула за најдобар кикбокс мајстор на светско ниво се врати Зоран Спасов, познатиот основач и тренер на Тим Зоран. Овој месец од државното првенство сите 15 учесници, членови на струмичкиот клуб се вратија со медали, меѓу нив и најмладиот 6-годишниот Христе Чавков. Тогалија, тоа е Hall of Fame или Куќа на славните, каде што јас сум влезен веќе 2 години поред во Куќа на славните на Европа, а сега во Португалија беше Куќа на славните на интернационално ниво, односно на светско ниво, каде што од 125 покарани мајстори од цел свет беа присуствувани некогаш 109 мајстори, од кои
Јас добив награда мајстор на годината за 2017 година, значи како тоа на некој начин да кажеме еден од најдобрите мајстори моментално за 2017 година. Ние пред месец дена бевме во Скопје исто така на државен натпревар во кикбокс, каде што кикбокс клубот Тим Зорно учествуваше со 15 натпреварувачи, од кои 15 натпреварувачи успеавме да добиеме 15 медали, од кои имавме 7 златни, сребрени, 2 или 3 беа бронзени. Но сега овој пат имавме повторно државно, тие се државни изборни првенства, бидејќи во септември ќе имаме европско првенство за кадети и јуниори во Скопје и сега на тој начин се прави селекција преку овие секој месец имаме државно изборно првенство, каде што се прави една селекција на овие млади натпреварувачи кои што ќе претставуваат нашата држава овде во Скопје. Освој, каков медал е тој? Златен. Златен медал и диплома? Да. Колку време тренираш? Колку години? 2 години. И предходно, на кој надпревари си бил предходно? Првиот надпревар ми беше во Наготино. После? После ми беше... Уштип. Уштип. После во Скопје? После во Скопје. Потука. И па во Скопје. И па во Скопје. Секој ден? Да. Мислам, не. 3 дена во неделата. По колку сати вежбаш? По 2. Зашто ти се одлучи баш да, со оваков спорт да се бавиш? Од каде ти тегна? Никој те натера или сам сакаш? Сам сака. Каде гледаш? Што ви? Ми, на телевизија. Телевизија гледаш се? Да. Имаш омилен борач? Ми, ја гледах по мајстро и по сака. Аха, добро. Некој омилен борач имаш ли? Не. Човек што се бори, што гледаш на телевизија, што кога ќе порастеш сакаш да бидеш како него? Макгрегор. Макгрегор? И сега кога ќе порастеш сакаш да бидеш боксер баш? Или нешто друго сакаш да бидеш? ММА. Вие сте со информативниот блок на Дневникот на телеканал А1, а во продолжение настаните од светот. Од кибернападот што почна во петокот погодени се над 200.000 фирми и поединци во 150 држави, изјави шефот на Европол. Во изјавата за ITV тој рече дека светот се соочува со интензивен напад и постои загриженост за исклучително високо ниво на можни напади во понеделник. Најпогодени се Русија и Велика Британија. Експерти за кибербезбедност укажуваат дека следен напад е можен многу скоро и би бил незапирлив. Во секој поединечен случај на мониторот се појавуваат барање за исплата на 2000 кинески јуани, 300 долари, за да им бидат ослободени фајлови од компјутерот. Северна Кореја соопшти денеска дека синоќа извршила успешно тестирање на нова балистичка ракета со среден до голем дострел, што може да биде приспособена да носи и тешка нуклеарна боева глава. Во соопштението се посочува дека лансирањето на ракетата било извршено под раководство на севернокорејскиот лидер Ким Џонг Јун. Пробното тестирање имаше за цел да ги провери тактичките и технолошките карактеристики на балистичката ракета од нов тип, што е способна да носи голема тешка нуклеарна боева глава, се додава во соопштението. Организацијата за правата на геј популацијата во Албанија ја одржа годишната парада без инциденти, додека опозицијата во земјата се подготвуваше за протести во Тирана кои не се поврзани со овој настан. Голем број велосипедисти со шарени балони и знамења го почнаа денеска возењето по патеката долга 1,6 км, минувајќи покрај шаторите кои припадниците на опозицијата ги поставија пред канцеларијата на албанскиот премиер Еди Рама. Лидерот на опозицијска демократска партија, Лулзим Баша, ги увери дека денеска учесниците на геј парадата нема да има инциденти, ниту закани во текот на нивното возење, кое почна неколку часа пред протестите.
Немалку 4 луѓе загинаа и 5 се повредени откако патнички воз синоќа излета од Шини на север во Грција. Во вагонот што излетал од Шините имало стотина патници кои патувале од Атина кон Солун, јави Ана МПА. Во несреќата има и повредени. Други медиуми јавија дека од Шини излетале 5 вагони во близина на градот Адендро на околу 30 км од Солун. Полицијата сопшти дека засега не е позната причината за несреќата. И уште една информација за овој дневник, а тоа е да видиме какво време не очекува за престојната недела. Од денеска во попладневните часови до четворток предпладне се очекува нашето подрачје да биде под влијание на влажни и нестабилни воздушни бранови, соопштија од УХМР. Ќе преовладува променливо облачно време со сончеви периоди, но и со повремени локални врнежи од дожд. На места ќе има и нестабилна облачност со повремен пороен дожд и грмежи, особено пообилни ќе бидат врнежите во вторник и во среда. Во јужните делови од земјава се очекува на наварнат над 30 литри на метар квадратен воден талог. Температурата на воздухот ќе опадне за 5 до 6 степени. Од четврток во попладневните часови се очекува повторно стабилизирање и известно затоплување на времето. Почитувани овде го заокружуваме ова издание на Дневникот. Ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Останете со програмата на телеканала 1. Пријатно.